Момците кои ја шират хип-хоп културата во Велес на јавноста и се добро познати под името Авторизација. Оваа хип-хоп групација функционира веќе 5 години. Тимот на Велес ТВ онлайн ги посети во нивното студио, каде разговаравме со петмина од оваа 9-члена хип-хоп дружина. Повеќе за почетоците на Авторизација говореше Симе Кифа. Вака се, значи бев ја, знам тогаш во Чешка, во Прага. Комуницирав со Бојан, кој моментално е во Шведска. Сите сме, значи, кој натаму, кој наваму. Тоа беше 2008 година на крајот. Значи, му реков, Бојан, имаме идеја. Му викам, зошто да не почнеме да градиме студио, му викам. Значи, доста знам луѓе што се квалитетни рапери, му викам, у градот, зошто да не ги собереме, да направиме една групација, му викам, и да почнеме. Он ми вика, брат, терај, ако имаш таа идеја, ми вика, знаеш, терај. Си дојдов од Прага после некои си 2 месеца од тој муабет. Знам, седнавме во Младински, бевме околу 2-3. Баш го давав предлогот, на сите им се свигаше, им реков, дечки, значи, може студиото да почне од кај мене. Значи, имав просторија дома каде што почнавме со мојот компјутер, докупивме некои ствари, направивме од нула, буквално од нула. И значи тргна тоа од кај мене, почна таму да се работи. Испаѓаа неколку песни тогаш, тоа време негде 2010 година мислам дека беше. После тоа беше преместувано студиото, дојдовме до тука, кај што сме сега. До сега од Авторизација има излезено еден албум, Овче полста во куќата на Пикси, но и голем број на синглови и видеоспотови кои најчесто ги работат со велешанецот Крсте Шупев. За хип-хоп културата пак во Велес повеќе ни кажа DJ Попај. Има многу голем интерес за оваа култура. Значи хип-хопот, рапот, црнешка култура, значи што можам да кажам дека е во многу голем замах во последните години. Значи се сменија работите во Македонија. Пред тоа може поише беше македонска сцена кон електронската музика ориентирана, сега се менјаваат работите и гледам дека младите се повеќе и повеќе земаат забав и сакаат да слушаат оваа култура. Значи на настаните има народ, посетени се. Гледам дека и нашите проекти што испаѓаат на интернет се гледани и народот има поборувачка за тоа. Наше е само да го завршиме проектот и им го дајме тој производ. Културата, пример надвор од оваа држава, артистите, поточно Балканот, може да се издржаваат со работење на оваа култура. Додека кај нас уште е хоби. Значи 90% од членовите на Авторизација, јас сум член исто на дивизија, сум диџеј и таму. Го знам и тоа, таму се издржаваат од други работи, а додека во е само хоби. Значи од работењето на оваа култура тука во оваа држава, значи многу ретко, многу малце артисти се издржаваат само од оваа работа. Значи мора да имаш некоја друга работа денска што викаме ние за да можеш после тоа хобито си го тераш обичаените часови. И кога ќе доеш тука, знаеш, после работа, после се многу е тешко да најдат момците мотивација, инспирација за да се заврши тој проект, со више конечно го спремаме и треба да биде готов во пролет. За диџејство тука во Велес и за Македонијата се вади е добро, не е лошо. Значи голем поздрав до локалите во Велес што соработуваат со нас и што ни даваат шанса да се искажеме. Pure, Palladium, Stones, Здравје, Арабеск, исто така. Додека од дискотеките не добиваме многу голема поддршка тука во Велес, барем така беше со Impact. Сега со Авангард мислам дека ќе се смени нешто, пошто имаме договор со нив, ќе имаме таму настап исто еднаш месечно. Планираме да се вклучи цела Авторизација во тоа и тоа е тоа. Хип-хоп правиме од душа, знај, кешот не ме сопира, не е почеток ни крај. Авторизација пред тебе сме корнија, може само да не гледаш или слушаш, дали разбираш. Не сум ти јасен, тогаш пушти од почеток, битот реално те клати испамна како што реков. Те буни стилот на кој што го живеам, на по срцето го имам доволно да покажам. Колку јако ова да го имаш, да го осеќаш, едно е да сакаш, друго е да имаш. Љубовта кон хип-хопот е она што ги спои членовите на Авторизација, кои имаат различни приказни за тоа како станале дел од оваа урбана групација. Па пред да дојдам во Авторизација работев на демо снимки, ништо посебно. Член сум, мислам, љубител сум на хип-хоп музика, култура, многу години, доста години од дете. И како што каже пријател Симо, се решивме да шириме културава, што можеме побрзо и повеќе, поглобално.
Со раперана се запознав на 5-16 години. Почнав ја на шала некако да работам на рап едно друго, најпрво како слушател, како обожавател. Подоцна се запознав со момците и едноставно ми се пружи прилика да почнам да снимам и јас нешто посериозно, и кога гледаш дека има малце фидбек од тоа што работиш, имаш и додатна инспирација. И сега кога доаѓаме тука, исто креативниот процес е, некогаш поише имаш да даеш, некогаш помалку, битно го даваш тоа што можеш максимум, нели? Па не знам како да ти кажам, може на почетокот малку аматерски сега, знаеш, да се представиш, да се презентираш како ти кој си, како личност, ние како група, да речеме, мора да се презентира авторизација која, не можеме директно да почнеме да пееме против некого или за нешто да фалиме, разбираш. Мораме прво да се презентираме ние првен кои сме, што сме. А темите па секојдневни случувања најчесто се во градов, држава, така. Има има разни, има што сакаат и цеца, има што слушаат и рап, нели? А мислам дека се поише за рап. Има доста случаи. Градов мислам дека живне посебно со авторизација. Сега никој вака не мислам дека не успеал да влезе во котлавоко. Пред се, значи, сме другари, пред се, значи, не е само бизнис, нели? Има многу луѓе што за нив е бизнис пред другарство, кај нас и двете, нели? Али најбитно се знаеме од мали што се вика, сме заедно, посебно за мене, ја од мал ги знам. И сега, не знам, презадоволен, значи, што може друго да се каже. Друго, за мене прво били идоли, иначе, во градов што се вика, па сега сум се огледувал и сега конечно и со нив дел сум од екипата. Се презентирам исто како екипа, настапи. Во моментов, членовите на авторизација работат и на компилацијскиот албум, во кој ќе биде вклучени сите членови на групацијата. Ајде да почнам од Велес, добре дојде во него. Повели на вино ракија е, таков ни е редно да се запознаеме. Јас сум нешто реалиста, пишувам и следам ситуацијата чиста. Најдобриот диалог во за реалисти, исти во секое поле и оптимисти. Планот ни е да извадиме компилација кај што ќе присуствуваат сите членови од авторизација. Негде е планот да испадне на пролет негде, пред летото. Сега ќе видиме, нели, сите овие 4-5 години се исподешава многу работи и не испадна албумот, али се надевам, оптимиста сум и верувам дека ќе испадне. Кога што кажа браќата пред тоа дека сме си раштркани, нели, обврски, но тоа не е битно, музиката си е друг муавет. Се надевам дека ќе испадне и најбитно од се што ме радува е тоа што не сме ограничени. Значи, спремни сме за соработки, не сме определени, нели, онаа стриктно на рап, значи може да се не е само семпл, значи може да вметнеме некој жив инструмент, разбираш. Значи отворени сме за соработка, отворени за музика. Авторизација има соработка со повеќето хип-хоп групации кои работат широм земјава. Најчести се дружењата помеѓу нив на настапите низ Македонија. Хип-хопот за мене е начин на живот, едноставно фамилија, затоа што тој хип-хоп не поврзува сите. Кога се случува некој настан, ивент, пример, настап, артист, емсиња, сите одиме таму и сите се дружиме. Знаеш, пошто музиката те спојува, една конекција што ти прави, што ти прија на душата пред се, затоа што тоа го живееш. Уште од мали нозе. Штип, па штип-хоп, уште една штип-хоп, мислам, сега најскоро во Струмица, мислам дека беше, како беше? Струмица Опен. Тоа е од прилика, али битно си има и се гледа дека од други страни има, значи од други градови луѓе се трудат, значи да не повикаат, да едноставно и ние да се испрезентираме кај нив и кога ние би правеле, мислам дека исто би возвратиле, ќе ги поканиме да исто да направиме, значи и тука луѓето што сакаат да ги слушнат, да се запознаат едноставно и кога ќе испаднеш таму на стејџот,
Правамуваме треба да пратиш многу работи, да знаеш како треба да ги направиш. Тоа е оноа ние што го викаме MC, Master of Ceremony. Значи, да имаш конекција со публиката, да ги дигнеш, да не биде само оноа дремати, шо сега, разе. Значи, да има малце и комика, и тоа што сакаш да го изјасниш на прост начин, али да има комика унатре и да се чувствуваат луѓето што ја слушаат оваа музика, поточно зборувам за авторизација, да се почувствуваат фино на тој настан, знаеш, да го уживаат времето поминато со артистите на бината. Момците од авторизација, со кои се сретнавме во нивното студио, ги поздрави и останатите членови кои се широм Европа и Македонија, како Саше, Пикси, Зоки, Бојан и Темелко. А за крај, ексклузивно за Велес ТВ онлайн, дел од снимањето на Нешо во студиото на авторизација. И со хитови на сцената и после 10 години ги плукаат сињата од новата школа, а се школа на старата исто ко да плукаш новороденче во фамилијата рапери. Прават фейк шоу, бум, пластик, мистер нова мода добиваш по глава ластик. Секогаш на памет Саша Нешо редок склоп, запнете ги устите на реал хип-хоп. Тоа е тоа.